Кошаркарската ѕвезда од НБА тимот на Кливленд, Чеди Осман, повеќе од две недели се подготвуваше во својот роден град Охрид. Со него се сретнавме на еден од последните тренинзи, каде ја темпираше формата за новата сезона. Ни кажа дека секогаш кога наоѓа време, доаѓа во Охрид. Svakog ljeta ja dođem ovdje i volim da provedem vremena sa svojom porodicom ovdje i, ovaj, mislim, ponekad bude 20 dana, ponekad bude i malo više, ponekad manje, ali uglavnom svake godine ja dođem ovdje, ostanem tu i najviše mi je ugodno zbog treninga, zato što mogu ovdje treniram i klima je veoma dobra. Кога имал само 4 години, со родителите се сели во Сараево, потоа и за Истанбул, од каде со брзина се развива неговата кариера, играјќи за екипата на Анадолу Ефес, а трета година веќе и во НБА лигата. Mislim, dosta sam trenirao i imao sam u svojim mislima, stalno sam mislio u vezi NBA i uvijek sam želeo da budem NBA igrač. Nije bilo lako, naravno, ali sa dosta rada na kraju sam uspio. Го прашавме дали досега добил понуда да игра за македонската кошаркарска репрезентација. Nikad nisam imao, ovaj, ponudu da igram za Makedoniju i poslije kad sam se preselio svakako u Turskoj, postao sam i turski državljanin i, ovaj, od 2007., 8. godine ja sam već počeo da igram za tursku reprezentaciju. Pa da je bilo prije možda, ali sada ne, zato što ipak igram za tursku reprezentaciju i Својот престој во Охрид го искористи да се сретне и со младите охридски кошаркари, на кои им делеше автограми и им покажа дел од тајните на кошаркарската игра. За време на последниот Ол-Стар викенд во НБА, Чеди беше дел од мечот на ѕвездите во Подем, каде играше во специјално дизајнирани патики со македонското и турското знаме. Вели дека тоа го направил за да им се одолжи на своите навивачи во Турција и Македонија. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.